имавме два циклуса на спроведена вакцинација во Домот за стари лица Зафир Сајто. Ние уште пред два и пол месеци испративме комплетни списоци до нашето ресорно министерство, труд и социјала, и еве сега на некој начин имаме реализација на сите тие напори кои што ги имавме на релација труд и социјала и Министерство за здравство. Значи, вкупно до сега во институцијата се вакцинирани во прв наврат 33 корисници, во втор наврат вчера, значи, се вакцинирани негде, вчера се вакцинирани 33, денеска очекуваме да бидат вакцинирани 48 и практично тука ќе завршиме со сите корисници, оние барем кои што се пријавиле и кои што, нели, доброволно сакаат да ја примаат оваа вакцина. За другите кои што, доколку подоцна успееме на некој начин да се убедиме и најдеме начин како да помине таа вакцинација, значи, сигурно и за нив верувам дека ќе биде спроведена. Претходно, пред да ги вакцинираме старите лица, значи, направиме и контакт со потписниците на договорите, значи, со нивните блиски, они се информирани и они дадат на некој начин потврда, самото старо лице, значи, и оно дава некој вид на согласност, писмена согласност и тогаш пристапуваме кон процесот на вакцинација. Значи, сите се вакцинираат тука, додека вработените се вакцинираат во Борис Трајковски.